Драги гледачи, добар ден. Добродојдовте во најновото издание на овој наш и ваш Демократски импулс, подкаст за народот. Денеска имаме мощно интересен гостин, како што умеам секогаш и да кажам, се работи за адвокат Александар Димитриевиќ, мој добар пријател, и имаме што да си кажеме. Добар ден и чувствувај се како дома. Добар ден, ви благодарам што ме поканивте и благодарам за најавата. Се надевам ќе биде интересно. Тоа не се ни сомневај. Александар, како си, кажи ми, секогаш умеам прво да запрашам дали си добар, како се чувствуваш? Одлично. Во друштво на познати и добри луѓе мора да бидеш одлично. Ти благодарам. Најнапред сакам да те представиме пред нашата публика. Кажи ни збор два, колку години трае твојата адвокатска кариера, ако може да спомнеме. Од 1.7.2013 година официјално сум регистриран во адвокатската комора, па до сега практикувам адвокатура на судовите низ Македонија. Претходно како адвокатски приправник 2 години. Законот налага да стажираш, а претходно бев студент. Она што е интересно за тебе, има едни три спојки. Пред да започнеш со адвокатурата, ти си имал и свој бенд. А исто така си бил и фитнес инструктор. Кажи ни како, што има заедничко со адвокатурата? Добро, го извади цело моје минато на маса. До сега во емисија не сум зборел баш за сите овие три спојки. Гитарата е средношколска авантура, тогаш навистина сакав музиката и сакав да свирам, имавме бенд, свиревме рок-н-рол. Паралелно со електричната гитара свирев и класична гитара, посетував часови, свирев техника прсти, акустична гитара, читав ноти. Меѓутоа, осетив потреба дека треба и телото да биде силно. Сметам дека еден човек треба да биде духовно стабилен и физички стабилен, за да може правилно да се развива. Па покрај спортот ми се роди љубов за бодибилдингот, па некако ме нанесе патот да има отворено место во еден фитнес центар и така после средношколските денови ја почнав да работам како фитнес инструктор и се додека не започнав со адвокатура да престанам со спортот категорично и Значи сега си во пензија со бенефициран стаж. Да, како да. што спомнавме. Да. Додека не се вратам назад. Како ти се викал бендот? Последното име на бендот Мустанг се викаше. Вау. Да, тоа се, нели, диви коњи кои што представуваат некоја слобода. Валјда го сликува мојот дух. Значи, фактички, кога ќе земеме од името на бендот па до ден денешен, ти си, еве, исто така можеме да спомнеме и ќе говориме во текот на овој наш подкаст дека ти си член на Левица. Така да ти се во врска со слободата, ако можам да заклучам. Па, ако ја дефинираш политичката партија Левица како слобода, интересна асоцијација, ама да, може да се најде допирни точки на Левица. Па има некои точки. Таа левичарска идеологија и прокламира слобода, слобода на духот, слобода на мислата. Мислам дека во време каде што во државите имало комунистички режим на владеење, тогаш имало и најголема креација на уметници. Има денеска во Левица слобода? Да. Да, има слобода на размислување и има многу креативни млади луѓе. И не се сметам ја во таа младешка крв, има многу помлади студенти. Па да, да. Тоа се сметаш. Да. Така. Добро, кажи ми, ќе говориме нормално дека за Левица во текот на нашиот разговор, но сакам најнапред да говориме малце за адвокатурата. Што го прави еден случај лесен или тежок? Дали можеме да го окарактеризираме на тој начин или не? Дали има лесни и тешки случаеви? Па подмладокот го едуцирам дека нема лесни случаеви. На секој случај на кој што нема да му обрнеш доволно внимание, тој случај ќе го изгубиш. Адвокатурата е интересна и предизвик затоа што некако влегуваш во ринг, Судницата е наш ринг, каде карши нас има друг адвокат кој што смета дека исто треба да го добие случајот како ти што треба да го добиеш и треба доволно да се подготвиш со твоите оружја, твоите оружја се аргументите и извадоците од законите. Ако имаш добри аргументи на твоја страна и ако навистина си го подготвил случајот, тогаш има шанси да го добиеш. А ако лекомерно мислиш дека е лесен случајот и дека можеш така на стара слава да го добиеш, тогаш сигурно губиш. И затоа се случуваат често пати битки во судницата на Давид и Голијат. Помладите адвокати ги добиваат постарите адвокати заради ентузијазмот кој што го вложуваат во судницата. Значи, има и многу филмови, да, околу адвокатурата и делумно се вистинити, кога адвокатот од филмот покажува жар и желба да го добие случајот. Добро, а од што зависи да се добие еден случај или да се загуби? Дали, на пример, од адвокатот, добар или лош адвокат, или пак, на пример, има нешто што едноставно не се брани? Или зависи од вештините, како што спомнав, на адвокатот? Добро, напад и одбрана најчесто се користи терминолошки во кривичните случаеви, во кривичното право. Таму напад е јавниот обвинител, кога постапката се води по службена должност, за кривични дела кои што е предвидена по службена должност прогон од јавниот обвинител, односно државата која те гони, а тука адвокатите се бранители на обвинетиот. За да нема дилема, обично во јавноста провејува некоја јавна мисла како адвокатот го ослободил или адвокатот го одбранил. Функција на адвокатот во кривичните случаи е да направи добра проценка на случајот, добра проценка на генералниот исход и на таков начин да го советува клиентот. А ако има докази од кои што очигледно се гледа дека неговиот клиент е сторител на кривично дело, тогаш би било многу тешко да го одбраниш. Тогаш можеби подобра улога на адвокатот би била да си молчи. Да му, па да не да го признае делото. Затоа што признанието имплицира друга последица во постапката, односно признанието и делотворното кајање може да ја олеснат казната или влијаат на казната да биде поблага. Ако навистина судијата види дека тој човек кој што се огрешил пред законот ја сватил грешката, дека се кае и дека ветува дека нема да ја повтори. И тоа ветување да биде дадено од срце или да биде вистински дадено. И сега имаме еден таков случај кој многумина го окарактеризираат како убиство. Што мислиш ти околу, фактички дечкото си ја призна својата вина? Дали е можно да му се олесни на некој начин таа негова вина или според тебе можеби доживотен затвор ќе има? Па не можеме да лицитираме со казна, меѓутоа од искуство можам да кажам дека секој случај во кривичната палата на правдата, кој што има притисок од јавноста, добива потешки казни отколку некој што не е излезен во јавноста. Интересно е да разберат гледачите што значи убиство, зашто јавниот обвинител сака да го дефинира така, да го квалификува како такво кривично дело, е свесноста да некој намерно под дејство на алкохол, знаејќи дека не смее да вози, дека може да направи некаква последица, некаква белја, како што се случи. Па и тоа што нема дозвола е екстра аргумент плюс на негова штета, дека он тоа свесно го направил и седнал позади воланот и дека он имал намера некого, неодредено специфицирано лице, меѓутоа имал намера еден лице да повреди или бил должен да знае дека може да настане таква последица. На жалост, како што настана, овие се тешки случаеви за коментирање. И ја, да ви кажам искрено, и избегнувам да работам многу кривични дела. Ја го почнав објаснувањето на адвокатурата со кривичните предмети, меѓутоа реалната, одговорот на вашето прашање е во граѓанскиот сектор, каде што јас сум таму повеќе се пронаоѓам, а тоа е познавањето на законите. Граѓанскиот дел од адвокатурата бара познавање на многу закони, акти и подзаконски акти, и тука умешноста на адвокатот да открие дали има право и дали добри аргументи има на клиентот, може да доведе до тоа да го добие случајот на суд. Можеме ли да одиме на ти, да, или сакаш да одиме на вие? Јас мислам дека може на ти, зашто сепак е еден подкаст, се познаваме. Така? Секако да, да. Добро, исто така обвинителот во овој случај спомна дека ќе го гони таткото. Дали има предуслови за да се направи нешто такво? Па дискутабилно е. меѓутоа, знаете дека обврската на родителите е да, мислам, кога пресинам на гледачите се, да, се обраќам, дека обврска на секој родител е да се грижи, да го воспитува своето дете. Нормално, таа обврска престанува до 18 години, меѓутоа, ова е случај исклучителен сам за себе, па можеби јавниот обвинител ќе сака да го прошири дејанието на кривично дело и на околните лица кои што придонеле за настанот, тоа е да се овозможи достапност на возилото на синот кој што знаеш дека нема возачка дозвола и дека можеби до пред некое време бил суден за некое друго кривично дело. Мислиш дека тоа е и само заради тоа што заради притисокот на јавноста, не би се десило се во ова доколку немаше никаков притисок? Во моја кариера ја не сум сретнал случај, можеби имало, меѓутоа јас не сум сретнал случај да биде проширено кривично дело на родителите кога станува збор за полнолетен граѓанин. Затоа што ние сметаме дека со полнолетното стануваш свесен граѓанин и ти си лично одговорен за своите последици. Не може некој друг да биде одговорен за твоите последици. Од пресконференцијата можеме да забележиме, како што кажа родителите, дека наводно возилото било украдено од синот. Дали е тоа вистина или не, не се шпекулира обично со предмети кои се во судска постапка и Па ова само ни говори уште еднаш дека доколку е така како што говориш ти, тогаш корупцијата е на голема врата во нашето судство. Доколку притисок некаков немало, не би се случило се ова, така да тоа е само жално. Па ја ви кажав, ја повеќе се пронаоѓам во граѓанскиот сектор. Можам да кажам дека сум задоволен од пресудите кои што ги добивам. Корупцијата е присутна не само во судството, туку и во сите сектори во државата, мислам, затоа се гледа на кој начин се движи и прогресира државата. Ако државата не оди напред, значи дека некој нешто ја разјадува. Ќе говориме и за политиката. Да те запрашам, кажи ми, дали според тебе, според законот, дали постои закон што ти дозволува ти да можеш да одбиеш клиент? На пример, еве, ти знаеш, еве, на случајот со Паучо. Ти знаеш едноставно дека тоа не го добиваш, а не сакаш ти да губиш, дали ти, или па можеби етички не ти дозволува твојата совест да го браниш тој човек. Дали можеш, дали смееш да одбиеш? Па има неколку одредби во законот за адвокатура дека адвокатот само во исклучителни случаеви може да одбие да застапува и да брани клиент. Како со Паучо или не? Затоа што адвокатурата се дефинира како давање на правна помош, што значи дека клиентот или лицето, особата доаѓа кај адвокатот барајќи помош за нешто. Не се од алтруистички аспект, кога некому му треба помош било каква, тогаш како адвокат треба повеќе пати или подлабоко да размислиш дали да му дадеш таа помош или не. Тоа исто како на хируршка маса кај докторот ќе легне сериски убиец. Нели, докторот знае дека он е сторител на тешки кривични дела, меѓутоа Хипократовата заклетва не му дава него да одбие да му помогне во тој момент, нели? Ама многумина твои колеги излегоа и јавно кажаа дека не би го бранеле Паучо. Затоа и запрашав дали е тоа возможно. Тие се многу тешки случаеви, меѓутоа ако ви текнува на почетокот што кажав, кога адвокатот ќе се соочи со таков тежок случај и кога навистина има аргументи против твојот клиент, тогаш адвокатот може да го советува клиентот и да ја признае вината. Значи, тогаш адвокатот ќе биде лице кое што ќе му овозможи полесен пристап до правдата во смисла. Прво, за такви тешки случаеви мора да има адвокат, ако не се нафати било кој адвокат, судот ќе му додели по службена должност. Така да мора да има бранител, лице кое што осомничен за сторено такво кривично дело, а понатака ако адвокатот смета заедно со клиентот, може да се договорат одбраната да не ја темелат на контраргументи, туку на признание, па тогаш да има можеби поблага казна. Сега, овие случаи што ме прашувате се експлицитни и деликатни. И деликатни и на удар на мета на јавноста и е многу тешко да се коментираат. Сега, јас кога зборам, зборам генерално за сите случаи. Сме имале случаи кај што сме се договориле со клиентот дека овде е подобро да признае отколку да се браниме, особено ако клиентот навистина го сторил кривично дело. Тогаш, знаете во филмовите како се бара мотив за сторување на кривично дело. Затоа кривично дело па се делат, тој мотив го делат на повеќе аспекти. Ако имаш намера да го извршиш кривично дело, тогаш е со умисла. Ако е кривично дело сторено од афект, нели, имаме таков термин, тоа е насилна раздразливост во моментот, тогаш се вели кривично дело кое што се случило афект. Ако не си сакал да се случи кривично дело, ова го има кај сообраќајките. Меѓутоа, лекомерно си сметал дека нема да настанат последиците, тоа е кривично дело случено од небрежност. Обично кај сообраќајките, нели, ние возиме брзо, ние не сакаме никого да повредиме во сообраќајот и мислиш дека нема да се случи ништо, ама брзината може да има последица фатална, како што Како во случајот, така е. Да. Колку адвокатурата учествува во ниското поведение на судството? Во тие 2% доверба, како што се сега, ако се сѐ уште 2%. Мислам дека овие два случаи што ги спомнавме пред малце, директно ќе влијаат на довербата на судството во иднина, според мене. Што мислите, бидејќи знаеме дека обвинителите и судиите имаат многу ниска доверба. Дали адвокатите само им помагаат за оваа работа или не? Па веќе ако сме сите заедно во еден кош, тогаш сме сите одговорни за тоа што ни се случува. Не може адвокатурата да се апсолвира надвор од еден правосуден систем. Знаете, според Монтескје, судската власт е самостојна власт, само за себе, адвокатите се дел од тоа. Меѓутоа, сметам дека за довербата или за недовербата од 2% се само неколку јаки медиумски извикани случаеви. Не е дека судот не носи, особено во граѓанскиот сектор, правилни и законити одлуки. Не е дека апелација секој пат ги бутка одлуките на првостепените судови. Меѓутоа, тие случаи кои што требаше да ја окрепат државата, нели, да го охрабрат народот, тие случаи видовме како завршија, тие се медиумски на удар, граѓаните ги знаат тие случаи, сигурно граѓаните не знаат дека сум водел некој случај за делба на имот, да кажеме, негде во Свети Николе. Сигурно. Е, тие случаи со извикани политичари не завршија како што сакаше народот и затоа она што го гледа народот е несвојствено за некој идеален правосуден систем и ја губа довербата. Си победил ли на таа делба за имот од Свети Николе? Се договорија странките. Кажи ми, твојата професија баш не е некоја многу наивна и не така, сакам да кажам, не е толку безбедна професија, така да дали си има можеби некакви закани по живот од странка или од контра што се тужите? Па не. Не, не сум имал. Не сум Или ги одбиваш, уште од старт знаеш каде може да води? Во секоја професија, прво како созреваш, се учиш да ги избегнуваш проблемите. И ако гледаш дека може да настане некоја ситуација која што ќе биде лоша за тебе, ти ќе се обидеш да ја заобиколиш, да не влезеш некако фронтално, евентуално ако веќе нема избор. Меѓутоа, адвокатурата, да, може да биде опасна професија, затоа што влогот во некои случаеви е многу голем, па тогаш странките се обидуваат, или спротивната странка се обидува да, не знам, да влијае или не знам. Тако, не, ја лично не сум имал некои Па тоа е за пофалба, не. Да. Е, ова е за пофалба, значи, стварно. Зашто, заради тоа што познам многу адвокати што имале. Затоа и те запрашав и тебе. Да, а ако честно си ја работиш адвокатурата, мислам професијата, било која професија, вклучително адвокатурата, мислам дека и од спротивната страна, странката или адвокатот, ќе имаат почит према тебе и нема да се осмелат да ти се закануваат, не знам, да пробаат нешто. На Фейсбук има една група што често пати поставуваат прашања, правни прашања, да. Потаму извлеков едно многу интересно, кое вели вака: на колку часа пензионер може да биде пријавен, нормално пензионерот да биде повторно вработен, да биде пријавен на договор на дело. И според тебе, колку е тоа фер? Знаеме дека законот дозволува, но дали можеби треба да се промени? Има многу луѓе што работа немаат, а пензионерите дури имаат и, значи, и пензија и Сега веќе влегувате во мојата сфера на специјалност. Работните, да, работните спорови ми се специјалност, токму заради тоа што сакам да го анализирам човекот како битие, како се развива и како работата влијае на него. На нас работата ни одзема скоро една третина од денот, а каков е ова модерно капиталистичко време и повеќе од една третина, па целта на нашиот завршеток на работен век е откога ќе се пензионираме или ќе го завршиме работниот век, повеќе да не работиме. Да уживаме во придобивките што ни ги дава државата, затоа што дека ние сме работеле, сме плаќале придонеси. И сега не треба да работиме, треба да уживаме. Хрватите имаат еден термин, мировина се вика, значи треба да се во мир луѓето. Има, нели, вицови што прави македонски пензионер и германски пензионер, меѓутоа целта на пензионерите е да се посветат на личниот живот и ако можат да помогнат околу домот, нели, внучиња да почуваат. Затоа и според мене не треба да работат. Многу пензионери има што работат, дури Да, ноќни чувари работат, работат, не знам. Знаете дека не се работи многу, многу ни за парите, заради тоа нема што се пресираме. Да. Мисля за има многу што јас лично ги познавам, што се со добра пензија. На пример, Вака сега, за вториот дел од полицајците имаат многу добра пензија. Договор на дело. Договор на дело не се регулира согласно Закон за работни односи, туку согласно Закон за облигациони односи. Да појаснам. Со договор на дело нарачуваш од некој што има некакви вештини, нешто да изработи за тебе. И договорот за дело завршува кога изведувачот ќе го изработи тоа за тебе, дали уметничка слика, скулптура, ќе напише песна, ќе изгради зграда, било што друго. Не може со договор за дело да се регулираат секојдневните работни активности. Ова што беше дел од поставеното прашање. Дали може пензионер со договор на дело да работи секојдневно, макар на пократко работно време? Значи не може? Не може. Договор на дело е прво строго забранет. Кај нас најголем парадокс и колизија е што во приватниот сектор договор на дело е забранет за работа, иако негде се практикува, сте слушнале, сте виделе. Меѓутоа, па во државниот сектор дури има и закон кој што ги заштити тие работодавачи, институции, да може работникот да работи со договор на дело. Договор на дело, според мене, не смее да биде имплементиран затоа што прво не нуди правна заштита. Не се плаќаат придонеси за работникот и работникот го губи правото на пензиско, инвалидско и здравствено осигурување. Понатака, со договор на дело работникот не е економски стабилен, не може да земе кредит од банка. Нема редовни примања од кои што ќе може да си го планира семејството, иднината, животот. Но пензионерите на кој начин се пријавени тогаш, ако не може На црно. А, на црно, значи. Да. Инаку пензионер може да ја прекине пензијата, ако се осеќа способен да работи, може да ја прекине пензијата и да продолжи со работниот стаж. Така. Може. Неспорно е, има пензионери кои што имаат вештини, се уметници, не знам, кројат, плетат, работат секакви работи, може да си ја прекине или си имаат приватен бизнис. Може да ја прекине пензијата и да продолжи да работи. Интенцијата на продолжувањето, пошто сега се изгласа еден закон со кој што им дозволи на судиите и јавните обвинители да го продолжат работниот век до 67 години, па за некои специфични професии каде што работникот има некои знаења кои што се вонсериски, изванредни, да кажеме некој врвен хирург, доктор, правник, професор, да може да го продолжи работниот век, затоа што негова алатка е мозокот, он мисли. И ако нема проблем со неговата алатка, да може да поработи после тие 64 години, како од старосна граница, кај што треба да се пензионира. Александар, ево уште едно стручно прашање за тебе и твое омилено, едно од омилените. По повод твоето гостување во нашиот Демократски импулс, стигна и прашање за едно дете кое трпи булинг во школа. Што може тука да се направи, дали нешто може да се направи? Дали твојата пракса кажува дека ова се решава можеби некако? Многу е битно тој булинг што се случува во школото, каде се случува и дали има лица кои што треба да го приметат. Професорите се должни да забележат ако има некое девијантно или абнормално однесување на некој од дечињата. Значи, тоа што се случува булинг пред очите на возрасните во школото, сметам дека е аномалија на возрасните кои што не прогледуваат. Меѓутоа, ако има булинг, тогаш децата ги известуваат родителите, родителите ги известуваат наставниците и тука во школото ќе треба да се поработи со тоа детенце. Има психолог, нели, има стручни служби. Но правно што може да се направи, дали може нешто да се? Па правно, ако некој нанесе штета на нечие дете, ако се степаат две дечиња, едното дете е повредено. Значи само физичка штета, психичка? Па обично, добро, и психичката штета е нарушување на здравјето. Ако има било какво нарушување на здравјето, тогаш од правен аспект следи надоместна штета, а надоместот на штета, затоа што тоа детенце е малолетно, нема да ја плати, ќе ја платат неговите родители. И за однесувањето на детето се одговорни неговите родители. За ова другото дете, дали има можеби некои казнени поправни домови? Да, да, има изгласан законот за правда на децата, има за малолетници, за најтешки кривични дела, има заводски мерки, меѓутоа најчесто се дава засилен надзор од родители. Види, ова е многу интересна тема и многу тешка тема. Во мое време, кога, еве, лично, сега што ми дојде на памет, еден пример ќе дадам само. Имаше едно од децата во средна школа, што постојано едно друго дете пак му вршеше булинг. Постојано, секој ден. И мирно, значи, детето беше стварно мирно, но никој не знаеше всушност што се крие и што може да се случи. Наеднаш еден ден зема нож и за малце ќе присуствував на убиство. Ниеден од нас, од професорите не презема буквално ништо, сите знаеа дека тоа му се случува секој ден, ништо никој не презема. Додека на крај дечко што беше најмирен не заврши во полиција, за негова среќа другиов не беше убиен, него само ранец со нож ќе го убиеше дете. Да, тоа се кривични дела сторени во афект, веќе сторителот станал жртва, или. Меѓутоа, подлабок е проблемот овде, тука е општествен проблемот, кога општеството не ги интегрира во, не знам, во своето јадро луѓето кои што имаат потреба да бидат сослушани, да бидат интегрирани. Тоа детенце сигурно имало, мирното детенце, имало проблеми од претходно кои што треба да бидат приметени, дали преку неговите родители, а исто така и децата кои што вршело булинг и вознемирување, исто имало проблеми кои што треба да бидат приметени и треба да биде поразговарано од професори, од психолози, социолози, не знам, да бидат повикани неговите родители, да се истакне дека детето треба да се смири, да се Подоцна се дозна дека он веќе подолго време се спремал и дури им бил колекционер на ножеви. Така да си се спремал. Да, исто како случајот во Србија, нели, таму од медиумите гледаме дека детето било вознемирувано, имало булинг врз него. И затоа го направи тоа што го направил. Кажи ми, доколку починато лице има земено кредит или брз кредит, дали постои, дали неговите го враќаат или ако сакам ќе го вратам или како беше она, умре Кире, умре долгот? Не, закон за наследување вели, наследниците го наследуваат оставителот со неговите права и со неговите обврски. Со тоа што обврските не смеат да бидат или не може да бидат поголеми од неговите права. Значи, долговите не може да бидат поголеми од имотот што ќе го наследи наследникот. Така да, долгот не умира, продолжува. Врз неговиот имот, врз Добро, имотот, но пред ако не се смртта на родителот, ако се откаже од своето дете, значи нема никаков долг. Детето не го наследува долгот по дефолт, односно не припаѓа долгот на детето се додека не се прифати за наследник. Детето може да не се прифати за наследник, ме разбирате? Значи, ако не се прифати за наследник на неговиот имот, тогаш не ги прифаќа ни правата, ни обврските. А тоа откажување од дете, тоа нема правни импликации, тоа не постои, тоа е само знак на револт, она што се откажуваат во весник, нели, па искача некој артикл, да. Не постои такво нешто, не можеш да се откажеш од своето дете. Значи, долгот мора да се врати како и да е. Ако го наследиш имотот на оставителот, тогаш ги наследуваш неговите долгови. Со тоа што ти си должен од тој имот што ќе го наследиш, да ги намириш и долговите, со тоа што долговите не може да бидат поголеми од имотот што си го наследил. Интересно. Законски не знам, интересно, ама сега тие брзи кредити, банкарски кредити, лични кредити, картички минус, тоа се све дел од оваа плејада обврски што ги спомнав. Некогаш се случува и да изгубат евиденција, не знам, банките, финансиските друштва и никогаш да не стигне обврската за плаќање на долг кон наследникот и така да помислиме дека сме се спасиле ние од И да ти стигне после 10 години. Па, добро, застарува. Парично побарување застарува за 3 години, а извршување застарува за 10 години. Значи, ако од создавањето на врската за плаќање помина 3 години, тогаш доверителот го губи правото да те добие во судска постапка. А овие, на пример, што, еве, има многу ситуации што ќе ти слика лична карта, Дали можеме да земеме кредит со слика од твојата лична карта, може без свој потпис? Тоа е чест случај кај брзите кредити. Брзите кредити. Мислам дека не треба да функционира така само со лична карта. Ние имавме и случај каде што беа злоупотребени лични податоци на една госпоѓа жена и се докажа дека вработениот со некој таму од надвор сликал лични карти и ги злоупотребил, зимале кредити. Жената кога дојде кај нас во канцеларија, она вика: "Ми стигна извршител, јас треба да платам, ја не сум земала никаков кредит." И се докажа дека се злоупотребени нејзините лични податоци, значи се стопира враќањето на кредитот, а тоа финансиско друштво и исплати штета за злоупотреба на нејзините лични податоци. Така, тоа е интересно. Неодамна има ваков случај, затоа и те запрашав, во полициска станица бев лично да пријавам такво сликање на лична карта. Службеникот ме успокои, кажувајќи ми: "Не се секирај, умре тоа време, не постои веќе да се земе кредит на тој начин", и јас се успокоив. Сега ова ти што го кажуваш малку ме... Ама добро, и подоцна извадив нова лична карта, така да сега веќе, освен ако не е веќе кредитот земен. Па да треба да стигне после некое време. Да. Па ќе те барам тебе. Има судска пракса, кого и да побараш од колегите, веќе ќе биде полесно да истерате правдата. Александар, сакам малце да поразговараме за твоето биднување во левица. Да. Во кој правец според тебе се движи сегашната левица? Како ја оценуваш? Па левица е најчиста идеолошка партија. Во левица членуваат, Ама и најмногу се крева врева меѓу левица. Заради тоа што има многу, на пример, еве те запрашувам, зашто има многу членови бивши што се токму сега кажуваат и фактички на некој начин вадат некој прљав веш во однос на левица. Затоа и те запрашав. Па прљав веш. Они вадат некакви не, Па дека има диктатура, тоа се нивни зборови. Тоа сакав да кажам, меѓучовечки несогласувања. Значи, за левица до сега никој не изведел дека левица направила нешто лошо за државата финансиски или преку некои проекти или нешто како што претходно 33 години правеа другите политички партии, станува збор за меѓучовечки несогласувања. Значи, имало неколку членови од левица што се заминале ради идеолошки несогласувања, затоа што левица е најчиста идеолошка партија. Во левица членуваат луѓе кои што ја сакаат левата идеологија, не кои што сакаат проекти, тендери, не знам, и други бизниси, туку кои што сакаат навистина да ја променат државата во тој левиот спектар или во тоа лево движење. Сега, кој е запознаен со левото движење, знае што значи левичарска идеологија и што кажав на почетокот дека ослободува, односно левичарската идеологија сака да го намали оној класен јаз, класна разлика, да луѓето живеат понормално и послободно, нели? Има една максима, вели: "Земи само тоа што ти треба, другото све ти е товар." Така. Да. Добро, левица не е партија што би рекле од вчера, така да опстојува веќе подолг период на нашата политичка сцена. Левица не е партија која опстојува од вчера, така да знаеме сите дека е подолг период на нашата политичка сцена. Зошто не направи некоја коалиција, некој коалиционен блок, ни со едните, ни со другите моментално и откако постои се движи некако сама во тој тунел кај што има претежно партии што коалицираат? Па најверојатно затоа што сите политички партии кои што сега се во јавноста биле дел од некаква си власт. Знаеме овие 33 години власта што и направи на оваа држава и на овој народ. Да не ретроспективно се враќаме од приватизациите до отпуштања и некако коалицирање со политички партии кои што биле чинители или кои што биле учесници во разнебитување на државата, некако тешко ни паѓа, мене барем тешко ми паѓа. Да, но има и партии кои не биле на власт, на пример, има помали партии, да се направи барем некој блок, на пример, за да бидете појаки. Сега, секако дека повеќе партии се појаки. Па левица принципиелно има донесена одлука да не коалицира пред избори, за да може да ја измери силата на тие што навистина се симпатизери на левица, а после избори сите опции се отворени, нормално, со оние политички партии кои што можат да, не знам, да понудат слични програми, слична идеологија, сличен пристап на спасување на државата, не знам. помалите политички, се имаат утврдено неколку помали политички партии моментално што исто прогресираат и тоа е добро мултиплурализам да има, за да видиме различни Дека знам, затоа и те запрашав дека знам случај што една од помалите партии пробава да коалицира со левица, имале некои комуникации, подоцна некако не се случило ништо, па затоа и те запрашав дали може и политика на партијата да не коалицира со никој. Па политика на партијата е да не коалицира предизборно. А после изборно зависи од многу фактори. Генерално, ние треба да си ја задржиме чистотата на идејата наша да направиме подобро општество, а понатака, нели, политика. Дали Левица можеби во парламентот, кога кумовите го менува името, можеше нешто, знам дека имаше два пратеници, но дали можеше нешто повеќе да се стори околу сето тоа, да не се промени нашево име? Апропо овој муабет, точно дека ВМРО-ДПМНЕ имаше многу повеќе пратеници од Левица, но пак ќе кажам, Левица се декларира, нели, дека нема менување на ништо такво, но ми имам впечаток дека ништо не направи. Па имате впечаток затоа што силата на Левица беше многу мала тогаш, само со два пратеника. Ја мислам дека ние со два пратеника успеавме да бидеме гласни максимум од она што можевме да извлечеме од нашите два пратеници, ипак они се исто со ограничени ресурси. Јас знам кога се менуваше името, ја бев секој ден на протести, јас лично, дури таму на плюс 50 пред собрание, ја запоставав работата за да протестирам, да ги убедам пратениците дека ова што го прават не е правилно. Единствено членови на Левица беа од почеток до крај на протестите и тогаш тоа беше силата на Левица. Сега со шест пратеници и тоа со новите четворица членови на Левица што влегоа, тие се сите екстра профилирани супер кадри, кои што гледате и ќе видите во иднина дека се борат искрено за Македонија, може да бидеме повеќе застапени во јавноста и повеќе да артикулираме теми кои што Мислиш дека доколку името би се променило сега, тоа не би го дозволила Левица со овие шест пратеници, ако те сватив? Сигурно ќе биде отпорот и бојкотот појак. Заради тоа што имаше примери на монитори, на такви некои слики гледавме за многу помали работи од името. Чисто си правиме муабет, не нешто окривувам тебе, него чисто разменуваме мислења. Затоа и те запрашав, за многу помали работи имаше многу Па тоа веќе ја прели чашата. Значи, ја прели чашата, има, ако ги запознаете лично и пратеникот Крмов и пратеникот Апасиев, ќе видите кај нив има голем жар. Меѓутоа, за време на промени на името и притисокот врз сите политички чинители беше многу поголем, затоа што влогот беше многу поголем. Овде со мониторите што го спомнавте, тоа беше за промена на деловникот. Мислам дека странскиот фактор не беше многу заинтересиран за деловникот, а за промена на името веќе беа многу странски елементи вмешани, кои што има интерес да се смени името, и тогаш видовте дека името се смени по секоја цена. Што значи дека два пратеника направи оно колку што може да направат. Добро, не само Левица, него ниту ВМРО, ниту ниедна партија не направи, ниту ниедна партија од тие што беа во парламентот не направи ништо по ова прашање. На жалост не направи. Видовте дека не направи, имаше протести на кои што некои од партиите беа присутни неколку дена само и не го издржаа протестот. Ако ние живееме во едно демократско општество, кај што гласот на народот, нели, vox populi, треба да биде присутен, тогаш пратениците, тоа се народни пратеници, претставници, во собранието треба да го искажат тој глас на народот. Ако народот вели дека не сака да го смени името, а референдумот беше од ДИК поништен како неуспешен, тогаш не требаше воопшто да се пристапи кон промена на името. Меѓутоа, оние што сакаа да, пратеници што сакаа да го сменат името, беа побројни од оние што не сакаа да го сменат името и во собрание на еден демократски начин, нели, се изгласа промена на името. Протестите се револт на народот, кој што пратениците, нели, го водат народот, а народот застанува позади пратениците. Добро, знаеме сите дека во собрание имало и случаеви кога гласале пратеници со две раце. Да, така кога се избираше спикер, да. Добро, голем беше притисокот и на пратениците кога гласа за промена на името. Нели, фалеа пратеници од другата политичка партија и тогаш сите слушнавме што се случи и како се случи, да. Ти како правник, како адвокат, Кажи ми, можно ли е правно името да си го вратиме ние назад? Нали постои нешто Да, па, такво? Како сме си го смениле, така може да го вратиме. Нели, значи, името секој закон е ништовен, ако Не е законот ништовен, секој закон може да се смени на исти начин како што е донесен. Ако името е сменето со гласање во собрание, тогаш името повторно може да се смени или да се врати пак со гласање во собрание. А ако се соберат 81 пратеник и одлучат дека ќе гласаат, нели, има процедура претходно, сега да не ја обременувам емисијата, меѓутоа, ако 81 пратеник дигнат рака за повторно да се викаме Македонија без таа придавка, ние повторно ќе се викаме Македонија. Исклучиво во собрание може да се направи. Само во собрание. Значи, собранието е законодавниот дом каде што се носат закони и уставни амандмани, измени, или уставот како највисок акт. Дека многу политичари. Јас се надевам дека ќе се смени, затоа што личната карта сѐ уште ми е мене на Македонија, јас не ја сменив, и како Ти си прав левичар. Моја среќа, ги продолжија, ја немам ни пасош со придавката, не планирам ни да излагам од државата, додека не се смени, освен таму кај што можам да патувам со лична карта. Овие години ја патувам со лична карта и тоа во околните држави. Србија? Да, и Албанија може, и Црна Гора може да се патува, да. Тогаш пред да патувам истражував што направил Беља, нашиот црногорски амбасадор, дека он наредил, па после се олабавило малце тензијата, да можат наши граѓани да патуваат со лична карта. Мене пасошот ми е само со Македонија, лична карта ми е само со Македонија. Значи, ти чекаш подобри времиња? Поткршена ми е малку, ама така си ја чувам и внимавам кога ја вадам од новчаник. И добро што Министерството за внатрешни малце имаше сенс, па ја одложи промената на личните карти. И јас сѐ уште сум Македонец на лична карта. Добро, кога сме кај личните документи, кај личните карти, кај пасошот, кај таквите работи, кога беше СДСМ на власт, ВМРО-ДПМНЕ критикуваше дека тоа, дека они нема да земаат такви лични карти, такви пасоши, дека ќе го стопира тоа. Нивни е министерот на МВР, он мислам дека го забрза тоа. Како го оценуваш ти се ова? Па, кажавте вие. Ете, така го оценувам. Значи, министерот немаше опција, сакајќи да им угоди на граѓаните, да немаат проблеми во јавниот сектор со непроменети документи, го олесни само патот на вадење на лични документи кои што ќе имаат придавката. За волја на вистината, МВР денеска подобро функционира од времето на Оливер Спасовски, според мене, но за личните документи си го кажав своето мислење. Па за лични документи само го олесни патот. Веќе на граѓаните кои што имаа намера да ги сменат лични документи, само сега ги намали колоните на чекање. Сега, министерот за внатрешни работи не е тој кој што ќе иницира постапка за промена на името. Постапката Не за промена, зборев за стоп, они може и да ги стопираат. Па, министерот за внатрешни работи потекнува од најголемата политичка партија која што има најмногу пратеници. Сега ние вината ја префрламе на него затоа што тој е дел од таа политичка партија. Значи, неговата функција како техничко лице, нели, да им го олесни патот на граѓаните, требаше да резултира со, односно, претходната постапка требаше да биде иницирана од пратениците да се, уште кога стапија на власт, да се промени името, односно се врати името назад, а не да се олесни патот на промена на лични документи. Добро, вината не ја префрлив на него, можеби таков впечаток се доби. Од јавноста. Некој друг е виновен, да, да. Што го променил тоа, него. Добро. Како ја оценуваш оваа нова влада на ВМРО-ДПМНЕ? Добро, многумина велат многу е рано, други пак велат помина 8 месеци, што не е и така малце. Што мислиш ти, дали нешто можеби се подобри на подобро? По она што го кажавте вие за Министерство за внатрешни работи, јас гледам дека има, да, дека има апсење на интензивно апсење секојдневно. Еве да кажам дека ја го поздравам тоа. Нашата средина треба да биде чиста, средена и безбедна. Затоа и кажав ВМРО, да, МВР денеска е многу подобар од. Може во јавноста се примети дека има разлика, меѓутоа на економски план државата не се подобрува. Значи, она што се говори на телевизија, често пати се случува во сите власти, на терен не може да го видиме, затоа што работникот заработува се помалку, а цените се сѐ поголеми. Се зголемуваат цените на основните продукти, се зголемуваат цените на струјата, се зголемуваат цените на нашето живење, граѓанинот не живее во поголема благосостојба од претходната власт, не, ја не можам да видам разлика дека навистина нешто дека се променила власт. Мислиш дека е рано или? Па не е рано, не е рано. Значи, секој ден може да се направи некоја нова промена. Знаејќи дека кога дојде Трамп на власт, уште првиот ден почна со чекори. Значи, може, имаше едно време кога една власт во едно деноноќие носеше по голем број на закони, по 30, по 50 закони. Значи, законот може да добие и дејство на применливост уште наредниот период. Говори за времето на Никола? Па имаше еден период кога владата градеше интензивно, работеше интензивно и дека се случуваа промени многу брзо. Не зборам дали на лошо или на добро, така да 8 месеци е период во кој што може да се ревитализира државата. Ние сме мала држава, мало општество, со многу политичари. Меѓутоа, 8 месеци е доволен период за наша држава да се ревитализира. Ние сме држава по бројност како еден град во нашето соседство, каде што го раководи еден градоначалник и еден совет. Што значи 20 луѓе може да раководат со бројност на население колку што сме ние. А ние имаме таква апаратура, бирократија, толку министерства, толку многу вработени и пак нешто не штима. Пак е нешто закочено, пак економијата ни тоне, не сме побогати, него сме посиромашни од претходно. Ние сме на удолница. Значи, не, барем да имаме некоја стагнација од која што ќе може да тргнеме, ние само се осиромашуваме. Јас би додал, во Кина има и поголеми населби. Да. Не би рекол села, населби. Да. Така. Вие од Левица, мислам Левица како партија, не ти, Левица сте против НАТО, но за ЕУ. Но во моментов сме ние во НАТО, но надвор од ЕУ. Дали можеби сте утнале страната или Па добро, левичарите по дефолт. Зашто стварно сте против НАТО? Левичарите се пацифисти. Јас лично, јас сум пацифист, ја не верувам во оружје, јас верувам во демократски, како што се вика емисијата, верувам во демократско решавање на проблемите, а НАТО е воен сојуз. Не го гледаш тоа како заштита, на пример, дека Па сега, еве, заштита, Мислиш гледаме НАТО. Заштита, сигурно. Ако некој не нападне, Да. Ако некој не нападне, ќе не освои одма. Па значи, НАТО е тука, де. Ние имаме, еве, внатрешен напад ние имаме во државата. Е, од внатрешен напад НАТО не не штити, па него од надворешен. Сега, ако некој нас не нападне, нас ќе не освои одма. Ние сме воено најнемобилизирана држава. Ја реков, јас сум пацифист, ја не верувам во Не веруваш во силите на нашата војска или? Па не, не верувам во оружје, значи војската не знам колку е мобилизирана, не сум воено лице, меѓутоа верувам дека сите држави околу нас се воено помоќни од нас. И не треба ние во 21 век да дозволиме некоја држава воено да нападне друга држава. Иако сме сведоци, да, се случува. Да, на глобален план гледаме. Колку би не заштитил НАТО, не можам да кажам, меѓутоа ние од нашиот кревок буџет одвојуваме многу пари за финансирање на оружје на НАТО. Ние веруваме дека тие пари може да се искористат за градинки, за болници, за училишта. Не треба според тебе да се набави тенкови, авиони, хеликоптери? Па тоа, таа распределба на буџетот треба да биде согласно потребите на граѓаните. Значи, авиони и тенкови. Заради тоа што, како што спомнав во моментот, дека би не освоил било кој, така да мислам дека доколку би набавиле ние вакви работи, потешко ќе не освои, да. Повеќе ќе трае борбата. Може и да победиме. Ние? Може. Во некое утопистичко време, не знам. Не, ќе повторам, не верувам ја во оружје, во освојување, не знам. Мислам дека војните на Балкан, во Европа, нема веќе да се водат со оружје, него ќе се водат на начин на кој што се водат сега, нели, малце поперфидно, малце пополитички одвојување, отцепување, тоа се. Последниот пат кога НАТО бранеше некого на Балканот, под наводници, е кога ја бомбардираше Србија, нели? Ние видовме многу жртви, истурен ураниум, и тоа добивме ние. Тоа, Србија не беше во НАТО. Да, да. Него, во ред, кажи ни, дали ја гледаш Македонија, нашата држава, како што некои умеат да кажат, во Европска унија во скора иднина? Или мислиш дека, или си од тие политичари кои велат дека никогаш не би влегле во Европска унија, што и да направиме? Па влезот во еден сојуз, во едно семејство како Европска унија, зависи од нашата политика. Ја верувам дека ако имаме ние добра надворешна политика, ние можеме утре да влеземе во Европска Унија. Јас би сакал да ја видам државата во Европска Унија како член на некое европско семејство. Впрочем, ние и се наоѓаме во Европа. Македонија географски се наоѓа во Европа. Нас. Ама ние само географски. Е, па, сега штета е, ние што сме географски во Европа, да не бидеме во сојуз на некаква си унија. Значи, ние имаме, македонци, да кажеме, членовите, припадниците на оваа држава, живееме цело време во некаква си инфериорност. Сите се посупериорни од нас и ние цело време каскаме за некого да стигнеме до некакви си вредности, за нас да не примат некаде. Не знам дали и другите имаат такво чувство. Имам такво чувство дека ние сме секогаш некако си второразредни граѓани во споредба со французите, такво со чувство, германците. Чувство на пониска вредност. Да. Но дали мислиш, апропо ова твоја теза, дека сегашната наша власт, ВМРО ДПМНЕ, стави кочница на некој начин, за разлика од СДСМ, во однос на ово прашање, дека повеќе се грижи за националните интереси? Ма вака, во преговарачката рамка имаше два сегмента. Прво беше копенхашки критериуми, а понатака беше, нели, усогласување со добрососедски односи со Бугарија, нешто така. Меѓутоа, ја верувам дека ако ние ги исполниме копенхашките критериуми и станеме подобра држава, не знам, налик Словенија или нешто така слично, дека ние би имале подобри услови, подобра предност да влеземе во Европска Унија. Ние не работиме на остварување на правна, стабилна држава, ние сфрламе секогаш на една карта. Претходната власт, СДСМ, изгуби затоа што фрли, целата нејзина политика ја темелеа само на една карта. Значи, ова Само на надворешна политика. Они запоставија све што е внатрешно, на сметка на тоа што нас не медиумски ни прокламираа, не знам, простреуваше само една идеја, ЕУ, ЕУ, а ние ништо не правиме поврзано со ЕУ. Ние не го обогативме нашиот народ. Значи, ние не воведовме благосостојба за нашиот народ. Не изградивме болници. Мислам, изградивме никакви болници, па се случи незгоди. Не изградивме училишта, се уште за да запишеш дете во градинка ти требаат врски, се уште дете твое ќе биде на ред на чекање, па ќе немаш со кого да го чуваш. Ние не го урбанизиравме, не го хуманизиравме просторот околу нас, да можеме мирно и културно да живееме, коли на улиците од кровови ни паѓаат, имаме згради вон габаритот во секоја мирна населба, што беше претходно, сега е веќе урбанизирана. Како мислиш, кровови, коли од кровови ни паѓаат? Па, тоа е метафора, затоа што на кров. Да, веќе немаме ние паркинг места. Значи, веќе нашето патување од домот до работа или до училиште е проследено со тензија. Така. Мислам дека секој што живее во Скопје се нервира од метежот само затоа што има пренатрупаност во некои населби и затоа што нема сообраќајни решенија. А тоа е идеолошка определба на некоја влада. Дали владата ќе овозможи граѓаните хумано да живеат или ќе им овозможи на поединци да се обогатат без разлика како ќе ги изградат зградите. Надворешната политика на ВМРО ДПМНЕ во однос на политиката на СДСМ, дали се разликува според тебе или? Па, ја не сум видел. Надворешна, да. Да, не сум видел од сегашниот министер за надворешни работи некои изванредни резултати. Немавме, додуше, ни очекувања, затоа што ние немаме дипломати од таков кор, да кажеме, немаме дипломати од таков ков кои што ќе може наша држава да ја представат и да изразат политика. Дипломати од кариера. Па дипломати со педигре. Дипломати кои што знаат како да разговараат со другите представници на други. Не може Еди Рама да го гушка бившиот наш премиер и да каже премиер на Западна Бугарија, нели? Имаше значи и еден друг што велеше љубави. Па ние, на жалост, сме проколнати да имаме такви дипломати. Тоа е. Значи, министерот за надворешни работи и претседателот се наша слика на државата надвор од нашите граници и тие се луѓето кои што треба нас, мене и тебе, да не прикажат во некакво си светло и да направат најдобро нешто за нашата држава. Паралелно со работата на надворешната политика, ние треба да работиме и внатре. Ако ние сме силна држава, со силен народ, голем стандард, тогаш на нас ние Европска унија ќе ја гледаме со малку поинакви очи и Европска унија нас ќе не гледа со поинакви очи. Сигурно во животот на секој човек, кога ќе приметиш некој кој што е стабилен, чесен, вреден, за него имаш поинакво мислење и поголема почит изразена. Нас странските држави не не почитуваат затоа што ние ова си го правиме сами на себе внатре. Те запрашав за промената на името, ми одговори правно. Многумина политичари велат дека ние кога ќе дојдеме на власт името ќе го вратиме. Мислиш дека со нивна добра волја може да се стори тоа? Па само со нивна добра волја може да се стори. Не може со ништо друго. Значи, секоја власт, при доаѓањето на власт, Не, некои велат со декларација за ништовност. Јас ќе потпишам декларација за ништовност, ќе испратам таму каде што ќе испратам, во каде беше, во Обединети нации и тоа ќе се Добро, од кога ќе се случи внатрешна промена на името или внатрешно враќање, така ќе се случи и кога го променивме на името. Ние прво го променивме името и нашата одлука внатрешна ја доставивме до сите меѓународни организации кои што се грижат за, као пример, ако ти го смениш твоето име од Трајче во некој друго име, Не го мењам. Да. Не сум уште решил да го Некој име кажи пример за да ја компарираме ситуацијата. Тогаш ти таа промена декларативно ќе ја испратиш до сите институции во државата за да знаат дека веќе не се викаш така, него дека се викаш со друго име. Ние треба внатрешно по демократски пат да го вратиме името и после да ги известиме сите меѓународни организации дека ние повторно се викаме Македонија и немаме придавка. Толку е едноставно е ако постои волја. На начин на кој што го сменивме, на исти начин ќе го вратиме. Дали Левица можеби има некое решение во однос на спорот со Бугарија? И колку според тебе овој спор реален? Може ли да се направи тука нешто? Па, владата во Бугарија си тера иста агенда како и во сите држави. Значи, и они сакаат да го освојуваат народот со националистички идеи. Кога ќе дојдат некои нови времиња, нови политичари кај нас, нови политичари кај нив, секако дека може да се реши. Може новите политичари во Бугарија ќе дефинираат дека ние сме посебна држава, посебен народ и дека ние треба да имаме добрососедски односи затоа што сме соседи, најблизок ти е комшијата. Меѓутоа да нема асимилаторски и освојувачки идеали од едната ни од другата страна. Ние како Македонија, односно како држава, сме се дефинирале со првите амандмани после осамостојување, кога нашите соседи бараа од нас ние да се изјасниме дека нема да имаме никакви претензии кон соседите, затоа што надвор од рамките на нашата држава живее македонско малцинство. Она што претходната влада го направи и се откажа од македонското малцинство. Они дефинираа дека надвор од рамките на државата живее население кое што не го зборува македонскиот јазик, кои што се они поинакви Македонци од овие Македонци во наша држава. И ние со првите амандмани после воспоставување на Уставот 91 година се изјаснивме дека ние немаме да имаме територијални претензии кон соседите. Значи, ние уште од почетокот на формирањето на оваа држава живееме во некаков инфериорен свет. Колку постапивме наивно и можеби не така дипломатски, да наречам, кога Бугарија пред да влезе во Европска унија побара од нас да потпишеме меѓусебен договор за добрососедство и дека ние немаме никакви проблеми со бугарите, ние тоа го сторивме веднаш. Е, сега кога е ред за Македонија, малце кочница. Е, па го заборавија изгледа бугарите нашиот чин и добар гест да им овозможиме. И сега некои политичари во Бугарија, следам политика, викаат Бугарија многу ќе помогне на Македонија. Ако и помогне на Македонија, не ја кочи. И помага веќе. Да, и помага негативно. Меѓутоа, вака, ја мислам дека ова што го прави сега Бугарија кон Македонија, одредени политички чинители, не е масло на Бугарија, ова е масло на Европската унија, која што како маша ја користи Бугарија за нас да не држи во тензија. Ќе влезете, ама уште ова да направите, ама уште да направите, тоа се нереални барања кои што треба на нас да ни кажат дека не сме спремни ние за, односно дека Европска унија не е спремна сега да не прими нас. А треба да утврдиме зашто не е спремна и да видиме дали може ние да ги отстраниме тие пречки, за да може да влеземе. А не мислам дека промена на името нешто многу ќе сменеше да ние станеме членка на Европска унија. Нашето име сметаше само на една членка на Европска унија. Мислиш дека Европска унија како таква можеше да ја дисциплинира таа членка своја и да, ако сака, да ја не внесе во таа Европска унија? Видовме пример. На дека кафе кога го прати. Да. Дека можело. Ако се сака, сѐ се може. Дури јас се сомнам и дали иницијативата за некакви си промени внатрешни потекнува од Бугарија или потекнува од некој центар во Европа кој што ја користи Бугарија како маша. Колку, апропо овој наш муабет во однос на бугарската држава, колку беше случајно бугарскиот претседател кога ја прими нашата претседателка, што го стори тоа, што го стори? Дали е тоа случајност со знамето или? И колку ние требаше да внимаваме околу сето тоа? Па прво требаше да се утврди каков вид на средба е таа. Значи, до ден денеска тоа. Да, дали е таа интерперсонална средба или е средба на некакви си дипломати. Ако е таа дипломатска официјална средба, тогаш сигурно заедно со претседателката доаѓа и некаков си протокол. Лица вработени во протокол кои што треба да внимаваат на просторијата каде што ќе влезе претседателката, вклучително тоа каква вода ќе ѝ стават, нели, дали ќе има храна, ме разбирате, се грижат, ипак си ти на чело на една држава. А ако тоа било само неофицијална средба, кој што, ево, си разговараме вака и јас и ти, тогаш и претседателката можела да не примети дека го нема македонското знаме, меѓутоа, ако претставуваш ти како претседател некоја држава и треба да внимаваш дали го има твоето знаме, па и да истакнеш некаков си приговор и да кажеш: „Ве молам, па ставете го и моето знаме. Јас сум овде претставник, не доаѓам лично јас овде. Јас доаѓам како претставник на една држава.“ И особено што, од кога ќе стапиш на функцијата претседател, веќе ништо не е лично. Веќе ти си јавна личност која што претставуваш еден народ и ти си должен да внимаваш на целиот народ на поднебието на Македонија. Можеби неблагородно, но еве би те запрашал тебе, доколку ти беше на тоа место, како ти би постапил? Знаеме дека после војна сите се херои, но кое е твоето мислење? Знам, ни спомна за личната карта и за пасошот, дали на таа линија ќе беше и во однос на оваа средба? Па, прво кажав, треба да се утврди природата и причините за таа средба. Секако, знаете, ние имаме на Балканот, водиме корени од јаки лидери. Знаете дека нашиот лидер бил единствен што запалил пура во Белата куќа, каде што било забрането. Мисли за Тито? Да. И сега ние, наследници, да кажеме, не ние лично, еве, Балканот, да не ме сватат погрешно дека сум југоносталгичар, сме имале примери да некој наш лидер бил толку јак и силен, и ние сме сега толку слаби. Ние сме една генерација која што во историјата од Втора светска војна навака е најслаба што може да постои. Не можеш да не побараш да има твое знаме, а гордо го носиш, гордо го претставуваш ти тоа твое знаме. Зашто да нема твое знаме? Може да направиш некоја финта, можеш да донесеш од дома знаме. Можеш да ги претимаш. Од џеп си го вадиш, па, си го протокол ставаш. Имаш ти. Имаш твои советници. Предвиди дека може да има некаква ситуација непредвидена. И ти биди некаков си спремен. Нели? А со бугарите се е непредвидливо во глобала, така да не би требало ништо да не не изненади. Околу Белата палата, Белата куќа, интересна анегдота спомна, кога Тито бил таму, му кажале: „Господине Тито, претседателе, ние тука не пушиме“, тој им кажал: „Одлично, немојте ни да пушите.“ Блазе си ви, да, блазе си ви, да. Да, да. Да. Александар, ти благодарам многу, и како последно прашање би сакал да те запрашам. Ти беше кандидат на Левица за градоначалник на општина Ѓорче. Дали можеби повторно се гледаш на таа функција? Има уште 6 месеци, така, 6, 7. Да, има уште време за да се одлучи дали ќе се кандидирам повторно или не. Ја можам да кажам и да ветам дека мојата борба нема да престане, затоа што ова е држава каде што јас живеам, каде што живее моето дете и каде што сакам да продолжи да живее мојата лоза и јас сакам државата да ја видам во убаво светло, убави услови за живеење. Дали ќе биде тоа градоначалничко место, дали некоја друга функција, дали ќе помагам и ќе работам како сега што помагам, ќе видиме. Така, ти благодарам многу што ни беше гостин. Се надевам дека во некоја наредна емисија, нареден подкаст, повторно ќе прифатиш и ќе ни бидеш гостин кога ќе има нормално актуелни теми. Ви благодарам што ме викнавте. Беше интересно, се надевам на гледачите и секако повторно ќе дам. А на вас, драги мои, ви благодарам што не гледавте. Следете ни следната наша емисија, следниот наш подкаст и бидете така. Ако ви се допадна овој подкаст, нормално дека треба да стиснете лајк, сабскрајб и да го споделите ова видео, заради тоа што така би допрело до што поголем број на луѓе.